Добро вечер и добре дојдовте во божиќното издание на Лото 7. Христос се роди, навистина се роди. Нека овој голем празник ви донесе пред се добро здравје, мир во срцето, љубов и слога во домот и безброј среќни мигови заедно со вашите најблиски. Среќен Божиќ. А да се надеваме дека ова божиќно издание ќе ни донесе и нов лото милионер. Вечерва, драги мои, играме за седумка вредна над 67 милиони денари, а тоа претворено во евра е над 1 милион 90 илјади евра. Се надевам дека сте подготвени, земете ги своите среќни пенкала за заокружување, а јас ќе ги поздравам овие наши три прекрасни дами кои што ми прават друштво во нашето среќно студио. Добро вечер за вас, госпоѓа Елена Стојмановска Тортевска е вечерва претседател. Среќен Божиќ. Повели, Елена, обрати се до сите оние кои што не следат. Дали е направена она потребна проверка и дали можеме да го стартуваме ова наше празнично издание? Најнапред да ве поздравам вас, Маријана. Преубаво кажано од ваша страна, останува само да ве поздравам и вас, наши почитувани лото и џокер играчи, и да ви посакам многу среќа во ова издание. Сѐ е подготвено, може да започне ова излекување. Така, да се надеваме на седумка вредна над 1 милион 90 илјади евра. Одиме. Но пред да ги извлечеме броевите, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното второ коло по ред за 2026 е 4 милиони 986 илјади 330 денари. Има одиграно 166 211 лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 2 милиони 493 165 денари и фондот за седумка над 67 милиони 190 илјади денари. Извлекувањето може да започне. Драги мои лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Топчињата може да паднат токму сега. Веќе го имаме и првиот лото број за ова наше божиќно издание, тоа е бројот 17. Заокружете го бројот 17. Така, започнавме со бројот 17, да видиме кој ќе биде следниот извлечен лото број. Следниот број е бројот 20. Заокружете го бројот 20. 17 и 20. Тоа се нашите досегашни извлечени лото броеви. На ред е третиот број, па да видиме како ќе продолжиме. 13. Заокружете го бројот 13. Често извлекуван број во Лото 7. 13. Одиме понатаму, на ред е четвртиот број. 33. Го извлековме бројот 33. Веќе имаме добивки со четири погодоци. 300 денари изнесува оваа добивка. Да видиме каква промена во однос на добивките ќе направи следниот извлечен број. А продолжуваме со бројот 30. Заокружете го бројот 30. Овој број ни донесе сега за сега седум петки и многу добивки со четири погодоци. Продолжуваме со извлекувањето на шестиот број. Заокружете го бројот 19. Го извлековме бројот 19. Многу петки, многу четворки. Шестка сѐ уште нема. Ја пропуштаме можноста за седумка, за жал, но се надеваме на добивка со шест погодоци. Ајде, ова е последниот број, тоа е бројот 11. Седмиот број за вечерва е бројот 11. Да видиме што ни носи овој број. Една шестка, и тоа добра, над 500 илјади денари, многу добивки со пет и четири погодоци. Ова се среќните броеви: 17, 20, 13, 33, 30, 19 и бројот 11. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 11, 13, 17, 19, 20, 30 и бројот 33. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва се радуваме за една шестка со вредност од 538 430 денари. Со пет погодоци имаме 116 добивки со вредност од 3094 денари и со четири погодоци имаме 2328 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло, нашата седумка ќе изнесува над 67 милиони 700 илјади денари. Честитки до сите оние кои што вечерва си освоија добивка, една шестка, многу петки и многу добивки со четири погодоци. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно извлекување. Бидете постојано со нас и нормално уплатете ја својата среќна лото комбинација. Драги мои, имам одлични вести за сите фанови на големи добивки. На овој убав празник, петмина од вас ќе си освојат по 20.000 денари, тоа добро го слушнавте, а адресата е добро позната. Тоа е најсреќниот сајт на Државна лотарија, megawin.mk, затоа кликнете веднаш на megawin.mk и искористете ја оваа шанса. Во тек е инаку новогодишниот Џингл Бетс новогодишен Мегавин караван. Корисниците на оваа веб страна имаат можност да изграбат една среќна грепка со која може да добијат бонуси, понуда за депозит, депонирај и земи, бесплатни вртења и бесплатен облок. Секој нов корисник кој што ќе се регистрира на megawin.mk ќе има можност за бесплатно вртење, а дополнително следува и подарок. Во наредните денови, нашиот промотивен караван ќе ги посети следните локации. На 9 јануари ќе бидеме во Велес пред продажното место Јосе Тобако. Промоцијата ќе започне од 12 часот, а ќе трае се до 15 часот. И на 10 јануари ќе бидеме во Струмица пред продажното место Кречеви, се разбира. Промоцијата ќе започне од 12 часот, а ќе трае се до 15 часот. Па повелете, бидете дел од оваа промотивна активност, посетете ги овие среќни места, Јосе Тобако и Кречеви на 9 и 10 јануари, доколку ве води патот кон Велес и Струмица, се разбира. Можеби оттаму ќе си заминете со некоја фантастична добивка од игрите на среќа на Државна лотарија, или пак ќе имате среќа токму преку megawin.mk. А сега во продолжение можеме да ја проследиме она анкета која што ја подготвивме за ова специјално празнично издание. Одиме до Пробиштип, па да слушнеме што велат граѓаните во Пробиштип. Инстант возовите на Државна лотарија директно водат кон инстант магија и инстант добивки за сите. Станови во Скопје, Форд автомобили, електрични мотори и парични награди буквално со сите грепки. Државна лотарија, како и секогаш за празниците, ќе ви израдува. Инстант лос за вас или како подарок за најблиските, постари од 18 години. Државна лотарија нуди инстант среќа за сите кои имаат желба да се израдуваат. Пробајте ги лозовите Мега милионер, Титаниум, Доме сладок доме, Хороскоп, Фрути, Калинка, Макси златна рипка, Дијамант, Златна треска или Урбан стил на Државна лотарија, за да искусите вистинската инстант среќа. Дали празнично би подариле пакет среќа, инстант лозови на вашите најблиски? Да, да, да. Да. Абе, сигурно моите поблиски, разбираш, не на некој, или на некој што го познавам, што му уважавам како човек. Би. Па би, зошто да не? Да. Играјте одговорно. Игрите за среќа не се наменети за лица под 18 години. Не заборавајте, Државна лотарија во текот на целата година ви подарува многу среќа. Но и ве потсетува и вие некому да подарите среќа. Нели? Ти благодарам. Државна лотарија ви посакува среќни празници. Е, сега продолжуваме со нашата втора игра, Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, останете со нас до самиот крај. Да видиме како играла Македонија кога е во прашање Џокер играта. Значи, вака, за ова наше второ коло имаме уплата од 618.060 денари. Фондот на добивки е 309.030 денари, а во овој период добро знаете дека премијата на Џокерот е 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Извлекувањето може да започне, топчињата може да паднат токму сега. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Да видиме кои ќе бидат вечерва среќните Џокер броеви. Ги извлекуваме сите шест броеви одеднаш, што добро го знаете, доколку го следите извлекувањето на Лото 7 и доколку сте чест играч во ова наша Џокер игра. Веќе ја имаме нашата добитна Џокер комбинација, па за почеток запишете го бројот 6. Вториот број е бројот 4. Третиот број е бројот 6. Продолжуваме со бројот 3. Претпоследниот број е бројот 9. И последниот број е бројот 2. Ова е комбинацијата 646392. 646392. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај. Па можеме веднаш да погледнеме. Со четири погодоци имаме три добивки со вредност од 13.480 денари. Со три погодоци имаме 41 добивка со вредност од 986 денари. Со два погодока, 373 добивки со вредност од 108 денари и со еден погодок, 3561 добивка со вредност од 30 денари. И добро знаете дека и во следното коло нашата Џокер премија ќе изнесува 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Уште еднаш честитки до сите оние кои што вечерва си освоија добивка, но останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Како за крај, уште едно потсетување на извлечените броеви, доколку нешто пропуштивте, можете да се информирате на нашата веб страна loto.mk. Се гледаме идниот пат во исто време на Канал 5. До видување.